Локалниот огранок на Левица Битола, кандидатите за советници на Левица од Битола, денес ќе презентираат уште неколку мерки за кои што ќе се залагаме во Советот на општина Битола. Пред се тоа е паркинзите да бидат под надлежност на општина Битола, односно да бидат јавни паркинзи, а не на сметка на народот да се богатат индивидуалци, односно газди. Исто така ќе се залагаме за укинување на наплатата за влез во Националниот парк Пелистер и она што е уште поважно е тоа дека ќе се залагаме за престанок на продажба на јавниот имот. Онаа мерка која што сакаме да ја презентираме и ќе се залагаме во Советот на општина Битола е дека ќе има оформување на јавно претпријатие кое што ќе ги снабдува сите училишта во Битола со храна. Тоа значи дека учениците ќе имаат можност да добиваат квалитетна храна, субвенционирана од страна на општина Битола.